Одлично, особено многу допринесува на мојата возбуда, на сите нас, тоа што толку многу луѓе дојдоа да не слушаат. Сега се само некои секунди не делат до нашето излегување на вина и многу сме возбудени сите. Немој да ми мачкаш очи, дека знам и јас по нешто. Престани постојано да прашуваш за се и се што. Високо си летнал, ајде, биди добар, па од звезди спушти се и ќе биде се горе. Немој да се радиш она што во некој случај не си. Престани со сите твои случки, луѓе и адреси. Да, значи ги изведуваме моите најголеми хитови до сега во мојата кариера, во Unplugged верзија. Овај истиот овој концерт го имавме пред нова година во универзална сала. Значи, потполно истиот концепт го представуваме вечера пред битолчани. Мислам дека има собрано повеќе таленти, ние сме горди на неа. Прво, знаете, ова е настан во својот град, да дојде публиката во толку голема бројка и да даде таква максимална подршка, значи треба да сте вистински квалитет, што Каролина до сега често пати го докажала. Меѓутоа, мислам дека ќе следат уште неколку заеднички проекти, во кои што енергијата, талентите што ги има Каролина и сето она што го носи како квалитет, а ќе биде не само за Битола и не само за Република Македонија, туку многу пошироко. И мислам дека таа енергија треба некако да се задржи во некаква не само аудио, туку и визуелна форма. Може би е време да се размислува за нешто што може би не им се случило на ниту еден од нашите пејачи во Република Македонија. Ние со Данил веќе разговаравме и мислам дека се оцртуваат некои многу интересни контури кои што навистина, доколку имаме среќа во идната соработка, ќе направиме нешто што ќе биде уште една дополнителна гордост не само за градот, туку за Република Македонија. Любов да не добиеш и да ме заеш.